Зоран Заев треба да каже до каде се 500 км нови автопати кои ќе ги гради во Република Македонија. Наместо да се занимава со лаги и измислици. Лагите на Заев нема да го подигнат стандардот на граѓаните и нема да ги покријат неработењето на антиреформската влада. Заев во интервјуто на Националниот сервис лажеше за бројот на автопати кои се градат. Односно, конкретно, дека не се работи на автопатот Кичево-Охрид. Се градат 3 автопати и ниту еден не е застанат со градба. Тоа може лесно да се провери на терен. Она што може да ги запре работите на терен, тоа и сите оние автопати е неспособноста на СДСМ и антиреформската влада. Заев во интервјуто пред 2 дена рече и дека ќе се трошеле пари само на капитални инвестиции. Пред да смислува лаги кои без никаков проблем ќе ги кажува, треба прво да ги провери фактите и да види колку проекти за капитални инвестиции има во моментот. Еве само дел од нив. Покрај споменатите автопати, Демиркапија Смоквица, Миладиновци Штип и Кичево-Охрид, се проектира изградбата на автопатот Гостивар до Кичево, како и на делницата од Скопје до Блаце. Понатаму ги имаме рехабилитација на автопатските делници од Смоквица до Гевгелија, од Неготино до Демиркапија, од Куманово до Миладиновци, од Миладиновци до Куманово, од Велес до Градско, изграда на експресни патишта од Градско до Прилеп, од Ранковци до Крива Паланка, изграда на нов експресен пат на делницата Штип-Кочани, изграда на експресен пат од Штип до Радовиш, рехабилитација на магистрален пат Битова-Ресен-Буково, реконструкција на регионални патишта Бошков мост-Дебар, Кочани-Делчево, Опај-Белјаковце-Станчич, Липково-Рачиново, Скопје-Македонски Брод, доизграда на регионален пат во Вевчани, реконструкција на регионални патишта Гостивар-Кичево, Сопиште-Говрлево, Припор-Сопиште, проектирање за реконструкција на регионален пат Пробишти-Крупиште и да повторам, ова се само дел од капиталните инвестиции во патната инфраструктура во Република Македонија. Заев може да кажува лаги на интервјуа колку што сака, но ова се фактите и од нив бегање нема. Наместо лаги, Заев на граѓаните треба да им објасни новите 500 км автопат кој ќе ги гради во Република Македонија, односно кога ќе ги града, каде ќе се наоѓаат овие автопати и колку пари ќе чинат. Тоа е она што ги интересира граѓаните. Кога ВМРО-ДПМН дојде на власт во 2006 година, не наследи ниту еден квалитетен проект за да може да се почне со некаква градба. Токму затоа изминатите години интензивно се работеше на документација за проектирање, покрај изградбата која е видлива на терен и секако дека може јавноста да ја види. Дополнително, Заев треба да знае дека јавното претпријатие за државни патишта само ги враќа кредитите и е само финансирачка институција која има големи средства на својата сметка. Во време на СДСМ имаше само еден проект кога се во прашање патиштата, кој многу потсеќа на економската логика евро за вицето. На антиреформаторите на Заев, тоа е проектот Пола-Пола, кој се спроведуваше на патарините низ цела Македонија. Граѓаните не сакаат антиреформи. СДСМ не смее да ја повтори приказната од 15 септември, кога народот беше сведок на најголемата лага за вработување по еден член од секое семејство. Граѓаните очекуваат 500 км нов автопат. Исто така очекуваат минимална плата од 16.000 денари и просечна плата од 30.000 денари. Докторите очекуваат плата од 100.000 денари. Граѓаните не очекуваат неработници кои со лаги ќе сакаат да го сокријат својот антиреформски капацитет.